А екипа на Телм, предводена од Петар Догов е во скопското село Пагаруша, каде на гласачки список има 200 жители. Дел од нив, незадоволни од тоа што немаат асфалтиран пат, а за вода одат во соседното село, велат на политичарите, на секои 4 години им текнува на нас. Потоа не забораваат. Петар Догов го вклучуваме во вестите на Телма. Петар, колку километри е се и ти далеко од Скопје? На која оддалеченост е селото Пагаруш од главниот град? Така, Билјана, ова не е ништо повеќе од 20 километри од центарот на Скопје, но сепак е рурална средина, близу се планините, а место во се вика Пагаруша, односно селото се вика Пагаруша, а се наоѓа во општина Студеничани. Овде го нема тој амбиент како што го има во големите градски средини, средени училници, училишта каде што се гласа, каде што процесот си тече нели непречено и постојано доаѓаат луѓе, туку овде се гласа во ова руинирана просторија, да речам, зад мене, каде што има нели избирачки одбор и список со запишани 200 гласачи во него, за кои што се информиравме дека повеќе од 120 веќе се одселени од селови, тоа поголемиот дел од нив во странство, а не во други места низ државата. Па така, овдека околу 80 луѓе можат да си го остварат своето право на глас. До сега, а ние веќе неколку часа сме овде, можам да кажам дека на прсти се бројат гласачите кои што дојдоа овде да го искористат, да го заокружат својот избор нели на гласачкото лифче, но сепак можеме да кажеме дека од разговорот со локалните жители овде, со мештаните од селото, тие ја сваќаат тежината на демократијата и знаат што треба да значи нивниот глас. И се запрашуваат како тоа во изминатите многу години наназад на никој не му текнал овде од луѓето кои што биле градоначалници да фрли една лопата асфалт, да им ги асфалтира улиците кои што повеќе од 50 години, односно половина век, веќе не се средени, не се реконструирани, ниту пак имаат питка вода за пиење, па одат во соседното село кое што се вика Вртекица и носат овде како во некои минати времења во разноразни нели лавори и други стомни, баш како што реков во изминатите времења како што се правело, носат питка вода за да можат овде каде да ги извршуваат своите основни човечки потреби. Велат дека знаат што треба да значи нивниот глас за локалните избори за првиот човек на нивната општина, односно градоначалник, но и велат дека знаат што не е остварено. Но предлагам повеќе да чуеме од нив за револтот кој што го имаат за тоа што овде живеат во субстандардни услови. Ветувања, празни ветувања, дешо вода, цело лето немавме за пиење од соседното село со трактори, со цистерни се полнеше. Патови е катастрофа. Луѓево се до изселија. Буквално нема никој овде. Од соседното село една пештера искача вода со трактори, со цистерни цело време за пиење и за основни хигиенски потреби. Нашите услови се заникале сега моментално за живење. А патот од 80-та година, како го направија до денес, една лопата асфалт не ставија. Со наши финансии го бетонираме патот за 3 километра, како од град центар сме 18 километра до 20, ајде, да речиме толку одвојани. Само за време на избори доаѓаат луѓето да им аплодираме и си одат. Инаку, Билјана, и ова е едно од местата, како и други низ државата, каде што имаше проблеми со фингерпринт терминалот, односно апаратот за отпечатоци од прст за гласањето, па овде уште од рано утринава решија дека може би е попаметно да се вратат повторно на стариот начин на спроведување на изборите со тие ламби, нели, сето тоа како што се одвиваше во изминатите изборни процеси, бидејќи има проблем овде и не знаеа што да прават луѓето, велат не смеле да го испробаат апаратот, туку можеле само да имаат некакви знаења како треба да го користат од обуките кои што ги имаат до сега. Тоа е се од овде за сега. Студио? Тоа е атмосферата на само 20 км од главниот град на Македонија.